Демократскиот сојуз и другите партии, овој процес го отвориме сега, како резултат на поддршката и на ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, но и во целина. Има амбиент, има граѓанско пределба да се промени бројот на изборна единица од 6 во 1. Над 60% од граѓаните се за. Тоа значи дека ќе се создадат услови за да имат можност да бират право на избор. И очекуваме низ овој процес на усогласување, што зависи од нас, ќе работиме на тоа да се добие што е можно поширок консенсус. Но никош до сега немало консенсус за некакви, за некои битни прашања, цело се консенсус. Ние одиме на тоа да има мнозинство пратеници, над 90 пратеници или 100 пратеници, кои што би ги поддржале промените. Јас ги разбирам и ДУИ, и Алијансата, и некои други политички партии, затоа што многу полесно е сега на овој систем да со помалку гласове да имат повеќе пратеници, али тоа не е фер. Значи, треба секој пратеник да има еднаква, иста тежина. И ќе работиме на тоа да ги усогласиме сите вака ставови, да, затоа што они до сега не презентира аргументи зошто се против една изборна единица. Имаме сега процес на расправа во парламентот, на пленарна седница, после тоа ќе оди на јавна дискусија и ќе ги видиме аргументите на сите. Ќе повикуваме сите парламентарни партии, вон парламентарни, експертите, невладениот сектор, медиумите, ОПСЕ, ОДХР, Европска унија, сите да бидат вклучени во овој процес и да дојдеме до решение кои што ќе бидат прифатливи за сите. Не може да се изгради концепт каде што сите интереси ќе бидат вградени таму. Веројатно ќе треба да се избалансират некои работи и законот да добие поширока поддршка. СДСМ тоа го прифати, меѓутоа покасно практично го блокираше законот со образложение дека треба консенсус. А видите, за 5 години нити се обидуваат да изградат некаков консенсус до сега. И ние договориме начално дека би ја поддржале владата, но оваа врска што е прифатена СДСМ да биде ефектуирана. Повторно развлекува и тоа прашање го покрев на пленарна седница. Добив поддршка и од СДСМ и ВМРО дека се за и започна се процесот, првата фаза помина. Сега ќе одиме на јавна дискусија и ќе видиме. Имаме, сакам тоа може ексклузивно да го дадеме за МИА, ние имаме и други демократски средства за да го донесеме законот. Така да сите законски деловнички можности ќе ги искористиме. Доколку некој од политичките партии го блокира со голем број на аматмани, имаме ние алтернативна варијанта. Тоа значи, ќе побараме во скратена постапка истиот закон со европско знаме да го поминеме и тогаш ќе помине законот доколку останат сврство на ставовите СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, се разбери другите партии. Но нашата идеја, нашата цел е да изградиме консенсус, да нема политички партии што ќе се противат, поготово сум против тоа етничките заедници да се чувстват дека се носи некој законски проект против етничките заедници. Напротив, баш во овој сега, во овие решенија, ние ги фаворизираме помалите етнички заедници. Те не е само етничка заедница во Македонија, албанската заедница. Та е побројна од другите, но не е клучна. Има и други етнички заедници. Мора да се води сметка за интересите на прво на граѓаните, за интересите на државата и второ, и за да се остваруваат колективните права така како што се дефинирани, камо среќа да се смена амбиентот, реалноста и партиите да водат сметка повеќе за правата на поединецот, на човекот, а помалку да водат сметка за колективните права. Значи, нашиот изборен процес, меѓу другото, почива на екстремизам, на национализам, се уште ние голем број партии добиат гласови на екстремизамот, на патерналистичкиот однос на нивната заедница. И затоа, полека тоа треба да се разбива. Затоа нагласувам дека партиите, вака, ако се одвиват сите процеси, ќе можат да повикуват и да агитират за гласови. Ако е албанска партија, нека биде мултиетничка, нека собира гласови од секаде. Или, еве,
македонските партии. Не мора да биде само да повиква само гласовци македонци. Веќе се да сема тоа го испроба со концептот едно општество за сите и тие добија 60.000 гласови албанците. Дали тоа ќе се сега одбива во позитивна насока, дали повторно ќе се затвориме во етничките гета, ќе видиме. За секој случај, јас го фаворизирам граѓанскиот концепт, не правата на колективитетите. Тие се дефинирани и не треба постојано да се повикаме на такви права на штета на општите интереси или на интересите на граѓаните. Тоа е. Мислам дека тоа барање на консензус е изговор, значи во ред е ако се бара консензус, ама еве на пример ние како левица што сме парламентарна партија бевме вклучени во тие разговори кои што се водеа, значи имаше една работна група организирана од Министерството за правда и се додека на нив им одговараше ние бевме вклучени во моментот 2,5 месеци пред избори, значи ние имавме обид за насилно носење на изборниот закон, како се сеќавате, кај што требаше да се зголеми нели процентот за потписи за независни листи и така натаму, се исфрли Facebook само за големите партии рекламирани и слично, кој што ние нели го блокиравме, што значи еве во тој момент не им требаше консензус од левица за да го турка тој закон насила, контра исто морам да кажам препораките на Опција ОДХР кои што барат минимум 6 месеци, а они го буткаа 2-2,5 месеци, а сега кога јас би рекол СДСМ иако ја има уште во програмато што 2016 има ставено за една изборна единица, сега на некој начин му прави кавер фактички на коалициониот партнер ДУИ, сега одеднаш се бара консензус од цело собрание, што мислам дека е невозможно. А ние ако истераме двотретинско, значи 90-90, ја мислам дека овој закон треба се донесе. Нормално, ние сме против една изборна единица. Прва причина, бидејќи сметаме дека промените мора да се донесе со конзезус, тоа е 30-годишна традиција во нашата демократска држава. Секогаш промените за изборниот закон се донесувале со конзезус на поголемите 4 партии. Значи, ако се прекаши тој принцип, тогаш може да имплицира други прекашувања, што не е во ред. Значи, едно непишено правило е поставено и тоа непишено правило треба да се проложи.